de toi. Zdravo. Poskudacije i kaj nas, žičana buba, ama, pa je to, što da se pravi. Dobro, dobro te bude jedan na jedan. Nije ovo teko co svjetskite trendovi. Odime nili na štedenja, tako da žičana buba je samo jedno od mjerkite koje što ki gi prevzeme i koje što može vi ki gi zabeležite, može vi ne. Ostavame na vas, može ki ni pišete na Facebook ili Twitter što ste zabeležale, no o tom potom. Denes imamo emisija kada ni se gosti Trifun Kostovski i Berta Dodevska, ki bide super, započnujeme standardno, novo vreme! Бидејќи денеска е 14-ти и е празник, Свети Трифун, нели па логично е и да побараме некој Трифун. А кој Трифун ако не е еден и единствен Трифун Костовски? Добро вечер. Како сте? Добро вечер, много добро. На овој ден? Да, прекрасен ден. Па дали е ден на љубовта или ден на виното? Виното. Како вика? Секако љубовта и виното идат заедно. Не, не може тоа едно без друго, така? А не може, мислам, ако виното најповеќе опијано, а љубовта уште повеќе, не знам кој е побитен. Меѓутоа, како православни христијани, сепак ние малце да се држиме до традициите. Да, да, Трифун да, си е да, Трифун, да. Валентајн си е Валентајн. Прво среќен имен ден пред се, да ви посакам. Како го славите, како сите други Трифуни, што се? Па да ви кажам, си имате тента, таква слава некаква? Славата ми е имен ден од мене превише, а бидејќи тоа е предвесникот на веќе надоаѓањето на пролетта и отпочнувањето на сите пролетни работи кои што се врзани со земјоделието, со лозарството, така да на тој ден се пресекува прво гранката, прва што е фиданката, што е во врска со кројењето на лозијата, а тоа е символот на грозијето, символот на виното, символот на Свети Трифун и символот на Свети Валентајн. Ето, ето. Така да мислам, тоа е една убава генеза на склопот на тој светец, кој што во минатото имал објективно некои своји заслуги за таа работа. Меѓутоа, објективно денеско, денешниот свет добија се повеќе и повеќе значаен, бидејќи како и год да погледнеме околу нас, виното станува синоним на нешто што е најдревно, најстаро, најисконско и најприродно. А во виното е секој пат велат вистината. Па да велам, поврзано дека, со боговите, нели, и тие работи. Дионис, богот на виното, така да мислам, абсолютно. А името Трифун, како сте го добиле? Па името јас го добив по мојот покоен детко, дедо, кој што јас ниту татко ми не го запознал. Тоа е собрано од страна на време на Балканските војни, од страна на бугарските армии, кои што во времето на Балканските војни го собираат дома, го носат на фронт и веќе после тоа немаме никаква информација за него. Се губи трага. Се губи трагата. Тоа е, впрочем, мојот, не да кажам, немам никакви претензии према бугарите, меѓутоа, еден однос кој што е многу битен. Говориме за човек. Човек кој што треба да биде во средиштето на интересот на секоја заедница. Yes. Дали е држава, дали е општина, дали е империја. Мора да одаде еден почит кон тој човек дека, условно кажано, загинел таму и таму, барем да знаеме каде е мој гробот. Бидејќи не му го знаете каде е гробот, мојот кум, бидејќи кумството е една традиција во Скопско и во старите македонски семејства, кумот одлучи да мене ми го даде името на мојот дедо, Трифун, и јас сум многу горд на таа работа што го носам, тоа потомство, барем по неговото име. Ете, така, одлично. Кажете ми, господине Костовски, какво е оно прво некое чувство, што прво ви доаѓа на памет, кога ќе помислите дека вие сте еден доста богат човек во доста сиромашна земја? Што е првото што ви доаѓа на памет за такво нешто? Првото чувство што мене ме, морам да кажам, ме пренеразува.
Би сакал да има во Македонија колку има жители, толку да има Трифуновци богати, независно од нивната етничка и верска припадност, бидејќи сите го делиме истиот простор, сите го делиме заеднички животот и мораме тука заеднички да заеднички живееме. Верувате ми, ако мислите дека за мене е привилегија да бидам овдека третиран како богат, апсолутно, јас се чувствувам фрустриран од тоа. Сакам да бидам нормален човек кој ќе се движи во нормални кругови, во кој ќе седне во нормални кафичин, во нормални бирти, во кој што сака да го стушне жагорот на мојот автохтон македонски или национален однос, разговор, кој што мене ќе ме врати во некои минати времења, бидејќи животот во основа има само едно полувреме. Тоа го каже да мој пријател кој што е повозрасен од мене, али многу мудар. И затоа да ги почитуваме вредностите кои што сме ги стекнале во животот. Нема второ, трето полувреме. Нема второ, нема трето полувреме. И затоа животот е еден и колку повеќе му посветиме внимание, посебно на нашите автохтони традиции, во тоа е богатството на самиот народ. Може да се каже колку е пренос, толку и мана да се биде богат во Македонија како таква? Па јас да ви кажам, не го чувствувам. Ја прво, јас се чувствувам фрустриран дека јас сум богат, а останатиот дел е беден. Меѓутоа, јас сум фрустриран од тоа. Меѓутоа, со сиот свој капацитет што можам, верувате ми, никој човек кој што дошол кај мене да бара било каква помош, не сум го одбил. Меѓутоа, знам, убеден сум дека со тоа јас не го решавам социјалниот проблем во Република Македонија. Можам еднократно, двократно да му помогнам. Како беше она една ластовица не чини пролет, така вика. Не чини пролет, точно така. Ја би сакал повеќе во Македонија да има богати луѓе, а не само богати како имот кој што го имат, туку да имат и една друга димензија, човечка димензија во себе вградена, која што е типично за христијанството. Имаш две кошули, дај му на бедниот, тој што ја нема. Една глобална хумана акција што треба да постои во човештво. Интересна работа. Ајде да видиме, ние направивме една анкета на изград, што мислат луѓето, како вие сте го направиле вашиот прв милион? Баш ме интересира да ви кажам. Што мислите како господинот Трифун Костовски го заработал неговиот прв милион? Како може да го заработи? Со работа? Како другаче? Без работа ништо. Беше своевремено директор во Техномето. Па после почнам со приватен бизнес. Со спајањето на Техномето Вардар, многу тива во Русија со металите. Богуштеров, тој, посега некои руски мердери што работа со Челикот, со железото во Италија. Неговата активност додека беше во источната страна, т.е. Полска, потоа во Австрија. И во тој контекст на тие негови можности, значи тој имаше можност за да направи една таква ова основност, да направи добар капитал, да дојде овде исто така, добро да заработи и овде. Па јас не знам право да ви кажам како заработи. Сите тие што беа од комунизмот, што беа едностранно шефови, началници, директори, сите имат милиони, милиарди. Джабе ми е моја факултет, која се едвес наоѓаме во вакво време. Устранство, со труд мислам, он беше устранство каде работеше Техномето. Не, мислам дека устранство поштен си спечел човек. За Трифун, да. Тоа е една извонредна личност, што има огромен придонес како за Скопје, така и за Република Македонија. И мислам дека, дај Боже да има повеќе Трифун Костовци во наше во окружување. А иначе поем како заработил од продавање, препродавање, од такви работи. Не може случајно тај живот да се воде така. Како го заработил? Валјда на Сабале штедел на доручек, може би. Јадел геврек и такви работи. Разбираш, ние што јадеме бурек, може би не можеме да направиме. Може да и тоа. Значи Полска, Италија, луѓе многу знаат за вас. Па горе да. Доле си ја знаат приказната, значи. Па видите вака, ја би сакал да знаа. Нема што да се крие. Ја не сакам моето богатство да го крием како сум го стекнал.
Не сум го стекнал на незаконен начин. Не е нешто за криење. Не е нешто за криење. Тоа е обично, буквално морам да кажам дека оние секрети, позитивни секрети кои што ги даде тоа бивша држава Југославија, кој што не научи робна листа со источниот блок и од робна листа што може да излече да го продаваме на западниот свет за тврда валута. Знам, многу ни помогна во моментот кога тој свет се распадна. И ние, бившите гостовени, кои што има повеќе во себе и дрскост, да не кажам, и идеја што да направат, успеава во тој бизнес и стана објективно релативно и богати луѓе, направи пари, меѓутоа не се обогатија на начин нечесен. Ќе кажам. Ами храброста ви играла улога, значи голема. Храброста дефинитивно да ви кажам. Храброста тука е човек секојпат доаѓа во дилеме. Дали е во состојба да тоа го скокне. Меѓутоа, да ви кажам, едно правило важи. Додека не влезете во водата, не можете да почувствувате дали е ладна или топла. Јас бев толку храбар што скокна. А вистина ли она што вика дека тешко е до првиот милион да се стигне? После е полесно, ама маката вистинска е да се дојде до таа прва точка. Ако ме прашувате мене, јас ќе ви кажам. Бизнесот кој што јас го водев во тоа време, јас бев 17 години ексклузивен добавувач на железна руда за полските железари. Тоа го стекнав тоа право на база една конструкција која што направивме заедно со банка од Швајцарија, во кој што ја го добив тој ексклузивитет за минимум по 4 милиони тони годишно да испрачам роба. Тоа ми даде една сигурност, една гаранција и мојата упорност во комуникација. Не комуникација само со полските челичани, туку со производителите во светот. Тоа беше Русија, тоа беше Украина, Јужна Африка, Јужна Америка. Према тоа, за мене светот беше едно глобално село, како сакате да кажете, не на нивото на Македонија. Тоа не го гледавте како нешто што е невозможно више да се... Апсолутно. Тука нема граници. Бизнисот фактички нема граници. Кога ја денеска ќе се навратам во тој период кога кој обрт како човек сум го правил на годишно ниво и денеска што правиме во Македонија, тоа е игралија. Дечија игралија во кој што во годините кои ја ги работев тие од 98 до 2007 година, тоа беа обрти преку 700-800 милиони долари годишно. Што објективно денеска ниту една фирма во Македонија, точно, па дори Телеком точно, не може тоа да си го дозволи. Спортов, зошто баш женски ракумен ви текна? Па да ви кажам, не е тајна дека ја према женскиот пол чувствам далеко поголема, најпросто кажано, симпатија. Што знам, женскиот пол може бидејќи имам и една ќерка во семејството, имам два сина. Секоја па ќерката ми била во центарот на вниманието како нешто чедно, нешто што бара заштита, што бара машка поддршка и влегувањето во женскиот ракомет, тоа беше предизвик, преди се не од лукративни интереси, туку да видиме што можеме како жени да постигнеме. И верувате ми, во искуството што досега го имам, и во бизнисот, и на приватен план, искуството со жените ми е многу попозитивно. Попозитивно? Отколку со мажите. Во било која смисла. Во било која смисла. Тие се навистина ревносни, тие го имаат оној инстинкт на мајчинство во кој што ја прифатија дали фирмата, дали бизнисот во кој што навистина се грижа до крај. Додека кај мажот е малце тоа, малце по... Со поинакви емоции влага во тие работи. Со подруги емоции, и знаеш што, во обичајано е кај мажот да се појават и апетити, за поголеми апетити, поголеми достигли, па што можам да направам... Жена може поразумно да изигра, да рече чече. Жената секој пат седи со четири нози на земја. Тоа да видиме најасно. И од тој аспект мојот аспект... А па во бизнис треба многу да не се залетуваш кај шо... Бизнисот тоа превише, превише. Да. Машката страна дури имам негативни искусства. Меѓутоа тоа да го ставиме за некои други работи. Така, би се вратиле пак у спорт? Спортот, ја не морам, ја не треба се вратам, јас сум секој пат во спорт. Само дали на ваков директно начин или индиректно. Некаков, на ваков само начин директно или индиректно. Така. Реално, спорт е загуба, она гол, он финансиски, ако се збори на... Во Македонија, да ви кажам, не постат устави да спортот биде нешто лукративно. Профитабилен. Нема шанси, да ви кажам. Тука ви го правите тоа од љубов. Од љубов и тоа што го правев со кометал, тоа беше од љубов. Чиста љубов, дали можеме да бидеме шампиони. Таа цел ние се зацртавме. И буквално тука имаше на сите полиња работа. Работа како со ЕКФ,
како со организациите кои што се судиските организации. Така во поглед купување на ракометарки кои што гледање која има, е како е. Така е. Да ви кажам, према тоа успехот не дојде случајно. Успехот дојде после 7-8 години и тоа длабоко инвестирање во кое што веќе самото по себе и играта и нашето присуство и желбата да станеме шампиони дојде како една природна природен еден таков епилог кој што на крајот се појави како шампиони во Европа. Бевте максимално инволвирани од тие работи, пример, да, која да ви... одбереме ракометарка, не знам. Како да не, да ви кажам, ние на Пазарот бевме најатрактивен клуб, кој што секој пат го купуваше најдоброто што постоеше на Пазарот. Манчестер Сити у футбол. Буквално, ајде или денеска Пари Сен-Жермен. Пари Сен-Жермен. Буквално бевме ние во тоа време во кој што немаше нешто што беше атрактивно и квалитетно да ние не го донесеме од Скопје. Скопје станаа на вистина во тоа време една дестинација кој што сите од ракометарите, кога една Лагенгер, кој што беше поставена како најдобар голман во светот, кога она при нашето гостување во Норвешка изрази желба да дојде во Кометел, тоа значи говори за еден висок ниво, професионален ниво кој што се дури вие си го дури што направивме. Па што направивме, да. Ние направивме и сакавме тоа пак да го повториме. Меѓутоа историјата си поигрува малце со нас и ние сме секако сведоци за сета таа работа. Меѓутоа, да бидеме најасно, спортот во овие региони, во региони кај што има голема невработеност, кај што има социјални проблеми, кај што има ниска економска стапка на раст, не може да израсне во врвен спорт. Успесите во кошарката и во ракометот, посебно во машката ракомет, не ги читам како успеси на одредна политика на, условно кажем, на владата или министерството. Туку тоа се успеси на ентузијасти кои што навистина го вложиле собствениото знаење и ум како да направат нешто што може да биде близко до некој европски стандард. Дори кој што викате со години наназад. Па да, и Металург не е и Металург од сега, не е Вардар од сега. Металург, Вардар, тоа се екипи кои што баш таа конкуренција меѓу нив, меѓу двојцата собственици Минчо Јорданов и Михајло Михајловски направива да направат тимови кои што денеска се или дали во Сехај или во Куп на Европа играат мечеви. Дали ќе стигнат до финалето? Да ви кажам, тоа е друга работа веќе. Али во секој случај машкиот ракомет многу повеќе напредна отколку женскиот, што мене ми е многу криво. А би влегле во тоа друштво? Тоа би било многу јако. Пример, не знам, Металург, би влегол Вардари... повторно во браншата, така што е женскиот дел. А, така, значи си задржи за тоа. Јас, да ви кажам, во женскиот пол има многу повеќе добро. Сите ракометарки кои што и ден денеска игра во боите на Кометал, и ден денеска ние сме изморени пријатели. Најтешка година беше 2001 година, кога ние во финалето, кога се случи таа немила Немил Насан со Прокоп, која беше нокаутиран и која целата Македонска федерација беше казната една година да отсутствува од сите европски надпреварувања. Да го сочувате костриот на тимот, да го сочувате тоа единство и да работите и покре тоа што не постои Лига на шампиони, не постои предизвик за тие млади ракометарки, бидејќи да бидеме најасно, кај сите тие векот на нивната продја поминува. Ние успеавме да го задржиме костурот. Да после тоа во 2002 година само се прошетаме и да станеме шампиони. Никој пат не можам да заборавам 2002 година. Навистина прв пат се почувствував како господар на нешто што навистина е ова вредно made in Macedonia. Не е битно кој девојчиња игра. Ги погодивте гледачките, бе, господин. Made Трифон. In Macedonia. Така е. Така. Оди во Норвешка, ги тепавме со 7-8 разлика на полувремето. Достоинствено одам на, бидејќи има VIP, такви работи, во кои што домаќините објективно те осипуваат се што треба. Ама таков респект и према мене како спонзор, а посебно према клубот, не сум вишол. Значи, чувството дека си супериорен е многу силно. Прв пат тоа го почувствува, па посебно во Полска, со Лублин, кој таму со нив ги добија 17 разлика на гости. На гости, вау, вау. Тоа е
навиечка сте ги група, сложили која што се полоши дури од најлошите групи навиечки во свету. Меѓутоа, ако на крајот тие нас не изнесува сите на раце, бидејќи бивме толку супериорни, што едноставно сватија дека си има трабата. Што не може да се љутиш? Нема. Не може да се љутиш? Нема. Овие се предобри. Тие не испратија со песни и со забави од Лублин. Так, само праша едно прашање. Зашто моравте со толку разлика да не тепате? Велам, спортот нема лимит, да ти кажам. Ако може, па не со 17. Со 37 гола ќе ве тепаме. Следна гостинка ми е Берта Додевска. Може да финишираме со некои такви муавети, сте прошетале голем дел од светот. Што мислите, пример, кај се луѓето најмрзли? Се добиле негде впечатлен дека се такви, сегде така сегде лежат, да им помине време? Жаре, тој горе на Скандинавија, во Скандинавија, тој за да презиве зима, тој мора да напре група, дида да ловат риби, да ловат, што знам, мечки или било што, да обезбедат грејење, да преживеат. Немат ниту овошти, ниту зеленчук, немат ништо. Игло да напри. Овде, кака и нас, природата не дала се. Дали сакаш риба, дали сакаш клима, дали сакаш овошти, дали сакаш преживување. Објективно, од целата историја, од кога јас ја паметам, што постои на овие региони, никој пат народ од глад не умирал. Значи, тоа е една работа. Што значи? Потребата за храна го треба човекот да мисли. И затоа тие севернјаци денеска се многу понапред. Многу понапред, бидејќи ја сфатиле суштината на животот. На животот. Меѓутоа, денеска животот не е само да преживееш. Туку да се ги дозволи сите оние потребни луксузи да животот го почувствуваш како уникатен и единствен за себе. И затоа во тој аспект, севернјаците се во предност. Скандинавските земји, нивната цивилизација датира од пред 300-400 години. Кажете ми, кој завојувач отишол да ја освојува Скандинавија? Никој. Стигли сега и ладна е сорака. Сите доаѓале, дали готи, визиготи, вандали, доаѓале према Рим. Или доаѓале во Византија. Ние сме биле секој пат попришле на сите тие големи империи. Тука се фактички сретнуваат сите можни народи и нации, култури, традиции. Јас, велам ми да ти кажам, за мене нема ништо побогато отколку мешање на културите. И во основа, хеленизмот, како хеленизам, не представува ништо, туку тој збор има едно значење, мешање на култури, источна со западна култура. Хубаво кажано, хубаво кажано. Последно прашање, на што се радува, на каков подарок се радува човек што може да се купи се што сака? На најобичен подарок. Буквално? Убав збор. Жаре, убавиот збор може да те расположи, да те направи да бидеш по-весело од колку... Еве сега, например, ќе ми просите, може би и публиката ќе замара. Имам ќерка. Добро. По низ околностите, она го слави Свети Атанас. Мојата ќерка, која што ја знам од пелени, сега веќе возрасна дама, никој пат ја не ја видена поубава. За татко, кој што гаи чувства према своите деца, и не можам да го сокријам тоа чувство дека јас сум пресреќен татко. А животот вели, радувај се на убавите нешта. Дај им предност на убавите нешта. Ја према тоа, јас сум радосен. Свети Атанас беше пред некој ден. Тој ден ќе ми биде вечно запаметен. Од поглед, како изгледаше мојата малечка ќеркичка. Само поради тоа. Така. Е, многу ви фала. Ви благодарам. Многу ви фала. Тоа беше Трифон Костовски. Чест ми е, макар голем човек. Се надам пак ќе се видиме овој месец. Обавезно, Жаре. Угостите ми. Баш ми е мило. Ајде, на здраве. Не направихме живени. Јас си видов виски да ти кажа. Па добро, може, ја пијам виски, не знам. Најдобро да спиеш со мене, зашто ќе кажам дека сме спиели вака и така.
денеска нов сегмент во еден на еден многу интересна работа. Се вика италијански работи во Италија. И во глобала токму тоа е прилогот. Италијански работи што ги снимивме во Италија. Avventure italiane. Questa è Fontana di Trevi e a Costivorin, nema spari, siamo due da sovde, vedi, snimis dole. Molto pari, se qui a Budalla parla pari o dove? Pari. Fontana di Trevi, snimis Fontana, cameraman. Scusi, cameraman, gore, cameraman. È questo. Lasciatemi cantare, perché ne sono fiero, sono un italiano, vero. Ако повеќето деца на прашањето што ќе бидете кога ќе пораснете, одговараат со балерина, пејачка, астронаут, кенгур. Берта Додевска уште од петто одделение знаела дека ќе студира книжевност и ќе ги совлада класиците на светската литература, но и дека никогаш нема да работи по таа струка. Но сигурно не знаела дека еден ден на она што го работи ќе ја љубомори цела Македонија. Пред да прошета низ целиот свет и малку пошироко. Берта 4 години работеше низ неколку култни скопски радија, како Равел, Мега Антена и Јуно. Во 80-тите пак, во незиното семејно студио, беше тренер по бодибилдинг. Како што само за еден на еден открива, Берта и незадолжително се пред подпишување на најзначајниот договор со кој емисијата ќе започне со емитување и надвор од границите на Македонија. Честитаме! Решавам крстозбор и треба да решавам светски познат мореплувец, секогаш ми доаѓа да кажам едно име, а тоа е името на мојата следна гостинка, Берта Додевска. Колку такви шеги се чула до сега? Од тој тип? Горе на месечината, со... Таму, да, со знаменцето дека си го закачила. И најпознат мореплувец. И ти го кажа, ми се чини последниот. Тоа беше... Тоа беше со татковината. Те сакам колку Берта ше ја сака татковината. Само што ја сакам многу татковината. Намерно не го кажа. Намерно не го кажа, добре што ти дека. Што ќе се јас го извадим после така. Не, тоа што го работиш 18-та сезона, веќе веројатно би сакале да некој се 90% од нацијава да го работи, предпоставувам, освен ако не патат од морска болест, нешто така. Толку ли е убаво кога што изгледа или не е баш на толку розео? Знаеш како викам, секогаш да не излезе дека го спремив ова за почеток на емисија и не е мое, повторно, значи тоа е Брега. Имам среќа да го работам за без пари, за пари, тоа што би го работала и за без пари. И таа среќа ми ја посакувам на вистина да се одберат повеќето од луѓето и да сватат дека, сепак, не можеш да земеш пари од хоби. Значи, не е тоа хоби, па јас супер ми е работата и баш убаво ми тече денот. Меѓутоа, 98% од техничко спремање секогаш вреди за тие 2% задоволство. Ако треба да измерим. Така. И како почна целава работа? Која првпат ти си рече, ја ќе идам, ќе патувам и ќе направам кариера од тоа? Значи, баш патувам и направам кариера, мораше да почна пред некоја камера прво. Бев 4-5 години во радио, официјална професија, и ме викнаа да го уредувам А1 радио и никогаш не стигна во кабина. Ми рекоа дека во тоа време им треба нешто за попладневна програма, ми дадо една камера за 2 дена и ми рекоа ти види што ќе правиш со таа камерата. Донеси нешто назад. Да, и се најдов пред камера, значи точно ампасан, како се вика. Значи точно се најдов, еве денеска само знаев, Жаре, дека не сакам да седам негде, значи со некој да има жолто сокче помеѓу.
и тоа да биде студио. Не атакувам на твојава емисија, не би дошла да не ми се допаѓа. Меѓутоа првата идеја беше ајде да не правиме, тоа време беше ајден прва приватна телевизија, нели? Ајде да не правиме нешто толку типично, иако е прва телевизија таква. Ајде да направиме нешто интервју на некое воредно место. И првата емисија 1996, леле, беше Воја Брајович. Беше Воја Брајович во еден Мерцедес. Наш семен Мерцедес, 5,30 м, Воја Брајович и јас на задно седиште, снимателов напред застанат, изваден на слонјач, не снима и ние го возиме од Скопје до Табановце. И се случи дека од првите 4-5 месеци емисијата веднаш стана независна емисија, значи сама емисија за себе, нешто незадолжително, поглупав наслов не можев да смислам. Морам да го кажам вака. Значи, најстрашно е што е толку глупав. Што си да го памтат? Значи, сега е само незадолжително. Последните 10 години... Толку много, години, што не може да го смениш. Не може да го сменам. И си смислив еден толку невозможен наслов. И не можам да се откачам од насловов. Сите го кажуваат уште. И да, тоа нешто незадолжително. И сега се вика само незадолжително, меѓутоа е вториот независен проект во независна Македонија. Првиот е К-15, да. Значи, првото патување, нема да веруваш, ни помалку, ни повеќе беше Кански филмски фестивал. Значи, одма на врвот. Нема се. Ти и кој друг? Кој бевте? Кој патувавте? Ти снимател? Знаеш ли како изгледа на 25 години, 26, да ти донесеш тројца на Кански фестивал, тројца, моја екипа, тројца, и тоа сите тројца се твои френдови, мои луѓе, и се најбитно беше што ние кога стигнавме мои луѓе, леле во Кан сме, и отидовме се избањаме прво. Македонците. Ај после ќе работиме. Имаме акредитација. И после ќе работиме и отидовме се избањаме. Јас, Бран Феро и Диего, мојата прва љубов на камера, морам да кажам, значи Бран на камера. Познат камерман. Познат камерман. Сега работам со брат му во Београд, со Павло Феро, значи Бранд Феро, Диего и јас стигнавме на Кански фестивал. И фино реков, ајде да се дотераме. Брандо вика, не би, ајде да се бањаме прво. И после тоа имаме акредитации и одиме да снимаме првата наша снимка на Кан. Првава голема експлозивна да, работа. Да, Джон Траволта и Ема Томсон Дент. Најфино од се беше што јас си облеков црна. Црн фустан до коленици. Протоколот не знае дека е црн фустан за жените до коленици или под коленици, не може никако над. За мажите смокинг. Смокинг, ни повеќе ни помалку. Се сите италијани носат патики, ама добро, смокинг. И има логика, make sense, затоа што кога ќе тргнат убавите фустани, црвениот тепих, кога ќе тргне сето тоа, не можеш ти сеа во папочи како што си дошол во плажа. Арно, ама ја и Брандо стигнавме, ја во калинче некој црна, он во папочи. Не во папочи, во бермуди, сеа ќе му дадам. Во бермуди. Так. И стои обезбедувањето и ни вика... Од плажа со камерата. Да, и стои обезбедувањето и ја му викам пропусница. Он ми вика, ама немате дрес код како што треба. И нема влегување во Паледи фестивал. И јас викам и сега, и смокинг. И одиме ние на кроазета хитно и ни вика 300 евра дневно смокинг. Значи ние 9 дена. Огнено крштевање. И ние викаме па 90 евра е сад време паркинг. Каде? И викаме со Брандо втора улица. Кроазета, тоа ти е таа снаодливост. Скопска. Добро. Втора улица над кроазета и наоѓаме еден залежан тип таков искварцан, како не виде, улала, улала, Брандо ќе треба да ти раскаже натаму, излеговме од дуќанот со смокинг за 100 евра за 9 дена. И Брандо само рече... Па сте си испазарили времето. Брандо само рече, јас на свадба не сум носил смокинг и кој се погледна во излог, ама е сликај ме и ден денес ја бара сликата. Сликата во смокинг, каже што беше еден сигурно од најрепрезентативните, од 4000 најдобри новинари на светот. Шо му кажете на после тоа? Не гледаш се, а? Виде, а? Шала на страна, кога ти на тие години ќе се видиш одеднаш на пресконференција втората, беше Джони Деп, Тери Гилиам, никогаш нема да заборам, и Бенисио Дел Торо. Верувај дека многу е добро да се најдеш втор пат во животот пред Джони Деп и да знаеш дека ти си типувал на таа пресконференција. И имаш шанса да му поставиш прашање? Па му поставив два пати. Му поставивме два пати прашање. Не, на пресконференцијата во Паледи фестивал, да бидеме искрени, добиваат микрофони првите два реда. И се BBC. Си. Значи тоа сепак малце оди поинаку. А она што потоа на вистина те прави да ги сакаш фестивалите е Mostra Internazionale dell'Arte Cinematografica. Тоа ти е најстариот филмски фестивал во светот и е во Лидо ди Венеција. Е таму звездите, ако веќе ме праша, одат пешки.
И тоа е веќе значи, некаква. Си гледаш, да, тоа е веќе некаква. Се... Па многу поприродно е, тие се во два-три хотела, ама е многу поприродно и тоа ти е денешниот Кустендорф. Така. Ај кога го грабнавме више моментов, дај да одиме понатаму, значи во многу хотели си било што се стварно експлозивни, кажа буквално тој светски джет сет престојува. Имаш некоја анекдота да издвоиш со некој што си не знам, што си седела близу, што си се баш кошо викам си се разминала, некој кој се тие такви некој фаци. Знаеш како, ако те забележат дека баш се потресуваш кога ќе ги видиш, не се природно. Значи она што не излекло во такви места е пак тоа скопско однесување. Па ние сме тука да се дружиме, не се тие, па ние. Ние сме тука да се дружиме. И верувај дека такво лудо однесување не донело до многу места и до многу хотелиери. И така секогаш ги добиваме оние работи кои не им припаѓаат по дефолт на сите акредитирани луѓе. Меѓутоа, мене ми е такво не однесувањето, туку таков ставот во животот. Јас сум дел од сето ова, овде сум за да се дружиме. Тоа е. Кој си имала среќа да размениш муабети вака оф рекорд? Вториот Дубровник филм митинг. Значи, првиот беше гостинг, го снимавме Кевин Спейси, вториот беше Мики Рурк. И го снимавме... Мики Рурк, in the flesh. Заедно со Дарен Ароновски и бандата негова, затоа што во тоа време беше The Wrestler, ама веќе се зборуваше за Црниот Левен. Така изгледа. Е, тој дечко изгледаше така. Јас сум овде затоа што сметам дека треба да се дружиме и да сум овде. Е, Дарен Ароновски е тоа. А Мики, Толкаф е таков? И му досади на Мики наш да седи во вила Гава, која е многу е модерна во хотелите, нели, да имаат павилјони и посебни вили, во таков како што е Екселзиор. Ние бевме сместени во Екселзиор, благодарение повторно на нашиот убав однос со Горан Штрок, со собственикот, имавме супер соби. Меѓутоа, најстрашната работа беше што ни рекоа, внимавајте, сите новинари се во други хотели, вие сте привилегирани, исто е во Екселзиор. Внимавајте, вие имате исти права како и луѓето кои се во хотелот, но тоа не значи дека треба да ги злоупотребите. И му досади на Мики да седи едно време жешко, и му досади да седи сам веројатно во вилата и се облече патики на боси нозе, толкав. Дојде на плажата бетонска, си седна на карпава и сега дај денеска да се случи нешто, ти што се таму сам се бањам нешто во вила, тука плажа, супер. И јас само му титкам порака, сгрешив. Му титкам порака горе на снимателот, кој јас имам една соба, тој е точно над нас, и му титкам една порака, ово соба? Да. Извади ја камерата од тераса и сними ова што се случува долу. Пази извичник да не те видат. Значи внимание. Значи внимание, внимание, не може така да си го злоупотребиме нашето присуство во хотелот. Тамам почнавме да правиме муабет со Мики Рурк, сега треба да станам да ти го демонстрирам тоа. Доаѓа мојот снимател, гол, по бермуди. Жешко, 40 степени. Македонски снимател. Со мешето напред, гола камерата, без торба, и си ја шета, си ја мафта која доаѓа со камерата, и си седнува до мене и исправила камерата у Мики Рурк. Мики Рурк, метро до него. Друга не стана у Мики Рурк. И ја вака го погледнувам и викам, да не го именувам, шо правиме? Ја кад снимам, снимам, кад не снимам, не снимам. Во момент дојдува четворица обезбедување, не подкачи ја сите. Ајде хитно ке директорката на хотелот. Ајде таму да го дадете цел материјал што ја сниме. До ден денес тој снимател вика, е па шта, ја кад снимам, снимам, кад не снимам, не снимам. Шо направи ја лошо? Берта. Беше за памет, Мики Рурк не ни рече ништо. Не е лесно да се научи таквиот однос. Верувај, не е лесно да се научи ваквиот однос. И многу е добро, сите ти ми се пријатели, значи јадеме, спиеме, пиеме, 10 дена се бањаме, се. Тој треба да знае кој доаѓа со мене. Треба да знае добар јазик, кога ќе седне на маса, да знае што зборува до негде. Значи не може, ние сме многу битни ако сме седнале на таа маса. Не сме, ние сме добро, пријатно друштво. Абе шој като криени си повлеквит, може да го видиш Мики Рурк на плажа. Може, значи, а може да те викне капетанот на бродот на вечера, може и да те викне некој хотелот. Значи тој ќе те викне не затоа што баш е сигурен дека денеска треба денот со тебе да го помине баш одушевен, меѓутоа и сака да знае кој му дошол во хотелот, кој ќе зборува за неговиот така. А тоа не се знае кога ќе се случи така. Да. Тоа се дешава така. И најдобар заклучок до сега, кој функционира, ако веќе може да биде за некаков предлог, е дека луѓето кои работат таква специфична професија, имаат следно искуство. И кога се најдобри, кога е најдобар тимот, верувај ми, значи јас монтажерите не би ги сменила, меѓутоа снимателите, добро е да се менуваат на една до две години. Мандати? Мандати, ќе се вратиме после, пак на другиот мандат. Ама добро е не за да... За да се трудат повеќе. Ето така, исто како политичари. Ова е, верувај, нешто
На кој тиму даваш? Значи, јас се откостувам, трчам, овој ме викнал денеска, мора тука, таму нешто ме викаат од рецепција, тука договараме, пишувам, податоци, ваката. Снимателот вика, готова си? Да, бе, да, да. Ке се бањаме после? Ке јадеме? А има нај... Затоа што јас, значи, тоа што го имам, јас го имат и тие. Во хотелот сме со... Верувај дека јас се борам за својава екипа. Ама сте од Македонија, да. Ама таа вила не сме отвориле, ја чуваме за казахстанци, а онда како да го доживееме хотелот? Така да тие луѓе, значи кои доаѓаат, а сме секогаш тројца, четворица, го имаат и подоброто од мене, затоа што јас се убивам од работа. Цел ден се нас. Па мислат што ќе јадеме, што ќе снимаме, мислат... Па ја ќе се попрам, 90% ако сака да ја работа на Берта, 100% сакаат камерман на Берта да ја видат излево држава. Не, одлично, луда работа. Ги менувам, да речеме, на некои година дена, не затоа што јас сум шефица, верувај двак. Никогаш не сум рекла, бев на пат, видов, се врат. Бевме, видовме, се вративме. Так, супер беше. Так, добро беше, вака тешко беше, вака беше. Значи, јас сум ништо без тимот, ама тимот мора да ја сработи работата. Колата е спакувана, јас немам интервју со затоа што сум потпишала дека и тоа ќе биде ке така. Биде, да, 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 и јас си одиме и снимам, кажи нешто, ајде сега да кажеме нешто за ова. И верувај дека ако некој не ги држи конците, некој мора да ги држи конците. Да, некој мора да го заокружи сето тоа. Да, и на крај, на краишта да остави впечаток дека сме сериозна екипа. Ако имам 1000 евра, например, нека не отвараат уста, неам, например, ако имам, не полек. Ако, например, имам 1000 евра, кај би ми препорачал да отидам за да се поминам најубаво, да сум просечен турист, што сакам и малку забава, и малку култура, и малку убавина, значи такво нешто. Одма ќе ти речат, имаш лежер туризам, имаш сити туризам, имаш сега од се по нешто, не можеш. Значи, зависи кај си бил. Добро, добро, добро. Имаш Париз, Лондон, Нью Йорк прв пат. Париз, Лондон, Нью Йорк втор пат, многу е битно. Прв пат се сликаш со Айфелови кули, ова намерно си го ставили. Прв пат се сликаш, то, после тоа викаш, дај да видам ова, може да видам евентуално ова, а може и да одиме на изложба. Ти си у Нью Йорк и одиш, не знам, на изложба. А може и лупам. А ти си бил во Франкфурт? Бев. Колку па 4 сати? Бев. Најголемиот чвор на Европа за летање со авиони, значи фате у 4 сати, брзо излегуваат, бев. Са бев и бев. Значи имаш прв пат, втор пат и тие учебнички, значи тури, јас би ги препорачала, имаш абсолвентски, имаш вакви, имаш так, меѓутоа тоа е a must. Меѓутоа тебе ваков кога те гледам, јас одма знам да ти кажам. Cinque Terre, италијански дел на обала. Многу е битно што си видел. Грација. И многу е битно, значајно, се извинувам, ќе ми простиш, има скопска група, скопски приказни. Абе, треба да си го негуваме и скопски од сеја. Скопскиот ми е хит од скопската група, скопски приказни. Поздрав за скопски приказни, одлична група. Сайбер феномен. Да. Значи, многу е значајно да ти знаеш и да си информиран каде. И пак ќе ти речам, јас за своите емисии или оно што сум го кажала, можам да гарантирам 5-6 години дека тоа функционира. Функционира жаре вака. Имаш leaders, имаш followers. Ако си отишел и си го снимил прво тоа, добре, сметај дека за 5-6 години тоа ти исто како кафичиве во свет. Или во Скопје. Значи имаш некој ја открил дестинацијата, имаш followers, доаѓа за 4-5 години. После тоа, веќе нема гаранција дека местото ја има истата енергија, затоа што дошол масовниот туризм. Затоа што може хотелите... Ја да нема ти... трашта више... Па да, сега Шпанија, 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 сега е време да се оди Севиља, Кордоба, Гранада, затоа што Барселона и во криза и се краде, и Барселона е Барса, Барса. Меѓутоа, за добрите глоб-тротери ке ме разберат. Сега е време да се бара нешто друго од Шпанија, затоа што прво е достапно заради кризата. И тоа константно се случува вака? Тоа се случува толку константно што глоб-тротерите во светот се раководат точно по тоа за кој дестинација изборуваш. Значи, имаш, пак ќе ти кажам, leaders, имаш followers. Станува дестинација на масовен туризам и ти ја оставаш додека не биде ретро. А ретро веќе не е модерно да ја препознаеш само како ретро, бидејќи никој не би се вратил сега, не знам. Да не навредам дестинација, никој не би се вратил. Добро, па ти, ајде. Прво што ќе ти дое. Еве, имам куќа во Преспа, никој не би се вратил сега, да речеме, затоа што е. Кај мене утре. Сега јас кога ќе кренам Преспата. Ретро веќе глоб-тротерите зборуваат за она што кога се појави после 10 години еден добар фраер, се вика Дејвид Боуи, го покажа на тој спот. Значи, еден единствен после 10 години и не постои лоша критика за тој спот. Али он реше, дечки, тоа што не знаете да го дефинирате, а не ретро, јас ќе ви кажам како ќе се вика после овој спот. Се вика ретро футуризам. Или бовизам. Или бовизам. Leaders,
followers, тоа станува масовен туризам. Лидерс викаат, некако нека стане не ретро, ретро-футуризам. Значи, оно што ќе одговори на 21. Оти ова филозофија за свив живот, знаеш дека? Бови го сакам под пето одделение. Е, па, има и се не научи. Фала ги на Берта, еј, многу не е кратко време, многу не е кратко. Супер, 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 и сајдер група ја спомнят. Да, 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 скуп сите приказни. Бач, ке видиме дали ќе не скоментира. Ако одиот ме попрашања? Не, не, ништо ме праша. А ние одиме... Мисля дека имам причина. Лична енциклопедија, да. Или кралски тиркизно. Ако се прашуваш зашто, млекото е бело. Слушай, сега шо ќе ти кажам. Белата боја, што ти доаѓа на бркот, опиш йогурт, доаѓа од протеинот, што го викат касеин. Бебе! Браво сум паметен. My milkshake brings all the boys to the yard and they're like, it's better than yours, damn right. It's better than yours, I could teach you, but I have to chug. Шо ти е жаре, шо се замислен толку многу? Шо ми е? На три работни места се пробав денес, ништо. После одам кај овој тимо што е за железо и армирање. Шо работе на тие бетонско армирачки конструкции? Не ме факете да збор се, не им го знам ја речникот градежен, тоа тешко ја да збориш градежно, а не па да правиш олкави згради. Види каква сериозна работа е тоа. Прво прашање, што е тоа геомеханичка стабилност, ми кажа? Што е тоа геомеханика? Едно многу лесна работа, географска механика. Ите се тоа? Не се знаш? Еден од основните критериуми за градање на современи објекти е сигурноста на конструктивни системи на објектот и нивната можност да се одупрат на евентуални катастрофи, као што се природни, земјотреси, урагани, ветрови и технички катастрофи од типот на експлозија. За да се постигнат тие резултати, необходни се мерки за квалитетно и стручно превземање на процес на проектирање на објекти и квалитетно градење на објекти. Здраво, јас сум новиот, да се исправам треба, нели, дали ќе ме бива, и ми викаат, ај прво прашање, колку кубни метри бетон од прилика се ставаат во една зграда? Ја им викам, трик прашање ви е тоа, какви кубни метри бетон, метри квадратни се ставаат? Ние како компанија сме ангажирани од Adore Engineering да вршиме контрола на квалитет на вградениот бетон, вградената арматура и останатите градежни материјали во нивните конструкции. Од досегашното наше искуство што го имаме во текот на испитувањата, можеме да потврдиме дека квалитетот на вградениот бетон и вградената арматура и на останатите материјали се со врхунско ниво, тие се испитуваат по европските норми и гарантираат трајност и сигурност на објектите што ги гради Adore Engineering. Адитивите наши за високо квалитетни бетони ги применува компанијата со сите технички знаења како би се добила високовредна, квалитетна бетонска конструкција, што е основа на секој објект, не само од високоградбата, али зборуваме за високоградбата. Од пластификатори, суперпластификатори и додатоци за отпорноста на бетоните од подземни влијанија на вода, на хемиски агресии и сите присутни работи што се случуваат при градба на објектите. И после тоа стана јасно дека не ме бива мене за геомеханика и не ме бива мене за бетонирање и ќе одам да си барам нешто друго во градежништво, за да ќе ги оставам овие добри луѓе да си ја работат нивната работа. Ај носиме кај натака на кај па не знам електрика нешто таму молер да видам. Тебе. Уште едно издание 1-1 завршува. Јас морам да ви се извинам бидејќи сум наистина малку болен и ако ви сметав и ако се подкашлав, тоа е заради настинката која што имам. Пазете се од грипови и што би рекол Трендо, што би рекол Шундо,
брзете и клавајте шалови. Чувајте се. Чао.